На спомен обележјето на бранителите од Крива Паланка, Момир Стојановски, Јане Јакимовски и Горан Стојановски, пред полициската станица почит им оддадоа семејствата на загинатите херои. Општинска делегација предводена од градоначалникот на Крива Паланка Арсенчо Алексовски, пратеничката во Собранието на Република Македонија Слаѓана Митовска, претставници од посебна единица на полицијата, Македонскиот полициски синдикат, претставници на Министерството за внатрешни работи, членови на Здружението Херои на Македонија, на Единицата за обука и поддршка, Полициска станица за гранична контрола и граничен надзор, делегација од Општински комитет на ВМРО-ДПМНЕ, Општинска организација на СДСМ Крива Паланка и останати лица од општината. По ова, во спортската сала Петар Попарсов се одржа меморијален турнир во мал фудбал во организација на Полициска станица од Крива Паланка и Македонскиот полициски синдикат, кој традиционално 15-та година по ред се одржува во чест на бранителите. Македонскиот полициски синдикат ги чествува овие денови, а поготово ваквите денови кога се посветени во чест на загинатите бранители. Иако помина 15 години, сепак не ги заборавивме бранителите кои што херојски го дадоа животот за одбрана на татковината. Ова е еден спомен и почит спрема загинатите со цел да не дозволиме да се заборави таквото дело и да пренесеме порака на наредните генерации. Помладите генерации се вклучени целосно во организацијата на турнирот и учествуваат, така да мислам дека се пренесува. Поканети се екипи од посебна единица на полиција, соседни градови, полициски станици што гравитираат на општина Крива Паланка, како и институции од општина Крива Паланка. На турнирот, освен домашните екипи од Центарот за возила, Единицата за обука и поддршка, Полициската станица за гранична контрола и граничен надзор, Царинска испостава Деве Баир, Здружението Горјан, Здравствениот дом Димитар Арсов од Крива Паланка, учествуваа и екипи од Кратово и Свети Николе. Прв пат беа доделени и плакети за посебен придонес и заслуги кои им беа врачени на Бранко Трајановски, командант на Единица за обука и поддршка, и Арсенчо Алексовски, градоначалник на Крива Паланка.